Во Струмичко започна бербата на црвената пиперка во годината која беше сушна и за нив крајно неповолна во споредба со лани. Веќе е јасно дека родот ќе биде помало од 30%. Започна бербата, како што рековте, на верката. Климата се го прави своето и дека очекувањата кај земјоделските производители дека ќе имаме намален принос по единица површина и мислам тоа нешто ги загрижува самите земјоделски производители и мислам дека не само оваа година, туку веќе и во следните години ќе има проблеми во своето производство. Во однос на квалитетот производителите велат. Што се однесува до квалитетот, мислам дека не е на нивото како претходните години, бидејќи и кај пиперката, како и кај останатите земјоделски култури, пред се градинарски, поради климатските фактори, квалитетот е намален. Која е цената што во моментов ја нудат откупувачите, а која е пазарната? Што се однесува до цената, до висината на цената, откупна цена на ајварката, тоа нешто ги загрижува нашите земјоделски производители, бидејќи оваа година е нешто поевтина од минатата. Мислам ќе биде, ако се спореди со висината на цената на препаратите кои што беа употребувани при нејзиното производство, мислам дека за едно 30% е поевтина пиперката од ланската година. Иако зрел пипер веќе има, преработувачите порачуваат. Апелирам до земјоделците да не брзаат со бербата и соодветно да го класифицираат родот. Прва класа ќе се откупува по 45 денари, прва втора за 35 денари, втора за 20 денари и трета класа за 15 денари по килограм. Сите произведени количини ќе бидат откупени, кажа представникот на конзервно-преработувачкиот сектор на во југоистокот Петар Атанасов од Гевгелија. Околу 65 милиони килограми пиперки од сортата куртовска капија, популарно наречена ајварка, се очекува да бидат набрани годинава во земјава. Освен во домашните преработувачки капацитети, голем дел од македонската куртовска капија оди и за извоз. Најголем интерес во моментов има од Србија, Хрватска и Бугарија. Пиперките што се за извоз се откупуваат по цена од 50 денари.